Работилницата за развивање методологија за распределба на средства од општинскиот буџет е прва во циклусот од три работилници, преку кои се планира да се заокружи процесот за развивање на методологијата, за потоа истата да се предложи до Советот на општина за усвојување. Со цел да се развие транспарентна процедура, која што ќе биде отчетна и пред граѓаните и пред невладините организации, Општина Штип, заедно со невладините организации, денеска ќе работи на подготовка на методологија за доделување на средства од општинскиот буџет на невладините организации од ставката трансфер до НВО. Тоа е трансфер кој што сите општини, ставка која што сите општини ја имаат, но Општина Штип досега немаше развиено погодни механизми, да кажам така, имаше некаков механизам за доделување на средства, но тоа не беше направено заедно со невладините организации. Токму поради тоа, Фондацијата за развој на локалната заедница Штип, во рамки на проект финансиран од Европската унија, кој што се вика Силни граѓански организации за позитивни општествени промени, организира серија на вакви работилници, не само со Општина Штип, и со други 15 општини, за да се донесе ваква методологија која што ќе биде погодна и за општината, и за невладините организации, но најмногу од се за граѓаните на Општина Штип. Невладините организации во Штип преку проекти ќе аплицираат до локалната самоуправа за реализација на активности кои се за развој на демократијата и процесите за подобро живеење за сите. Методологијата ќе опфаќа начин како да се финансираат проектите од страна на општината кон невладините организации. Нормално, понатаму што општината ќе финансира, зависи од невладините организации, зависи од нејзините приоритети кои што ги има и колку ќе се најдат овие две работи, затоа што сепак општината има одредени стратешки планови кои што ќе настојува да ги финансира и ќе ги подкрепи со тоа и невладините организации. Овие активности се дел од проектот Силни граѓански организации за позитивни општествени промени. Финансиски се поддржани од фондовите на Европската унија, а Фондацијата за развој на локалната заедница во Штип ги спроведува заедно со локалната самоуправа и со центрите за одржлив развој.